Главните неправилности во суштина се однесуваат на она што значи процент на производство на електрична енергија од малите хидроелектрани. Ќе констатираме дека некаде малите хидроелектрани учествуваат само со 4% во производството на вкупната електрична енергија на која што државата е потребна. Високиот износ на средства кои што државата ги плаќа и ниме повластена тарифа, а тоа е некаде околу 90 милиона евра, неуплатените средства од страна малите хидроелектрани и со тоа во суштина предизвикува одредена несоодветно постапување, а на крајот на криштите ми имаме и непочитување на правилата за заштита на животната средина.